За прв пат професионален дресер на кучиња од Охрид изготви посебна програма со предлог мерки кои во кратки рокови би можеле трајно да го решат проблемот со кучињата. Евто Стојановски во неговата програма, која денуви ќе допатува до владата и локалните самоуправи, предлага изградба на мини стационари и шинтерска служба. Тој вели дека најавите за модерни регионални стационари се нереални и скапи и дека најдобро е кучињата скитници да се заловуваат, да се носат во мали стационари со неколку бокса, таму да се дресираат или припитомуваат, а доколку тоа не успе, тогаш да се усмртуваат. Предлозите за модерни стационари, према мене, се нереални. Нереални затоа што е тоа огромна финансиска работа и за обштините тоа неизводливо, за македонски обштини. Војдина можда ќе видите тоа, ама до тогаш, предлагаме да се отворат мини стационари од неколку бокса само, со шинтарска група, која ќе ги заловуваат само кучињата кои го прават проблемот. Тоа се опасните кучиња. Главната причина за се и позачестените напади според Стојановски е поради неправилното адресирање и чување. Тој предлага измени во законот за собствениците кои чуваат поагресивни кучиња, задолжително да ги водат со корпа. Има кучиња од раси кои што не реагираат, воопшто не реагираат, изгледа питоми, навистина се питоми. Например, тие питбул, стафорд, американски стафорд, ротвајлер, кои што реагираат питомо и човекот, собственикот, влегува во заблуда дека кучето му е питомо, а во ствари е многу опасно, посебно за оние за нападите на дечина и бебина испод 4 годишна возраст. Значи кучето реагира питомо, одеднешка ќе направи некоја трагедија. И таквото куче мора да се носи со корпа на улица. Ситуацијата со кучињата е посебно алармантна во Охрид. Од вчера до денес пријавени се неколку напади, а во меѓувремени центарот на градот отруени се повеќе од 15 милиници. Во ек на најголемата гужва, сликата која градот ја испраќа на бројните туристи е катастрофална. Локалните активисти бараат руињата да запрата општината да преземе итни мерки. Инаку во Охрид формално постои шинтерска служба, но не функционира, а кучињата со години создаваат опасност за граѓаните и туристите. За ваквиот проблем запознаен и новиот градоначалник, кој во неколку наврати потенцираше дека проблемот ќе го реши, но дека за тоа треба време.